Својата височина ја претворила во пари. Момчето го носи на грб, а заработува со долгите нозе. Англичанката Лизи Грумбридж ја претворила својата висина во неверојатен бизнис. Таа е висока 190 сантиметри, а на социјалните мрежи се претставува како џин. Таа вели дека од секогаш се чувствувала лишена од љубовта, бидејќи некои нејзини мажи биле и до 20 сантиметри пониски од неа. Експертот за маркетинг и нејзиното момче електричар Џеймс добиваат критики и осуди од оние кои веруваат дека мажите треба да бидат повисоки од жените. Тој е висок 172 сантиметри, а таа 190. Но тие не се оптеретуваат многу со тоа. Снимаат видеа, па дури и како го носи своето момче во прегратки и на грб за забава. Височината денес ја искористила во своја полза, заработувајќи илјадници долари со тоа што со своите стапала гази разни предмети. Вели дека на тој начин ги задоволува фантазиите на своите фанови, без разлика дали станува збор за газење предмети или само испуштање на таков звук. Лизи е мајка на три деца на возраст од 13, 9 и 5 години. Во минатото снимала еротска содржина, но престанала откако добила деца.